Stadion. Контакт телефон 032 397 707, 032 397 727. Стадион, емисија за твојата вистина. Добро утро, Македонио. Канал 77, емисија посветена на вашата вистина, како што слушате секоја сабота. Стадион, јас сум Столе Наумов. Добро дојдовте во денешното редовно издание. На почеток, две работи, сакам да кажам, и неколку твитови пред да почнеме да разговараме со гостинот за она што ќе биде наша главна тема денеска. Образованието, почнувајќи од квалитет, корупција, финансирање, воопшто, какви се состојбите таму, ќе се обидеме да направиме еден скен. Со тоа што во емисијата ќе учествуваат и телефонски повеќе гости кои што се засегнати со образованието, како професори, поранешни ректори, студенти и аналитичари. Го слушнав овој противникот на поглаварот на ИВЗ Реджепи Бузаку, вели има рок од 24 часа, например, да излезе, да ја напушти функцијата поглавар, во спротивно, ако не излезе, ќе објавам информации за криминал. Ако излезе, значи нема да ги објави тие информации. Че требаше одно обвинителството да реагира. Тоа е малку чудна ситуација. Значи, јас имам информации за криминал. Ако напушти поглаварот и ако ме пушти мене да влезам таму и јас да бидам главен, тие информации нема да ги објавам, ќе ги заборавиме никому ништо, ќе го заборавиме криминалот. Тоа е едната забелешка. Не требаше да чека обвинителството да не излезе Реджепи и да ја каже таа глупава изјава «Не разговарам со гееви» или «На гееви не им ја местото во ИВЗ», току веднаш требаше да го повика Бузаку и да му ги прибере информациите за криминал што ги имал за Реджепи. И уште една работа ми падна во очи. Катица Јанева, поранешната шефица на СЈО, специјална јавна обвинителка, била под мерки, предистражни мерки, само 10 дена пред да биде притворена. А што се случувало пред тоа? Овој предмет, мислам дека уште од мај некаде е процесуиран во обвинителството и од тогаш тече истрагата. Што се случувало во тој период? Зошто обвинителството веднаш не презело акција и не спровело такви мерки и за Катица и за сите други? Ова 10 дена пред апсењето, мислам дека веќе беше доцна, затоа што и самата Катица знаеше дека ќе биде апсена, ќе биде притворена, дека ќе заврши во притвор. Така да тие 10 дена според мене биле залудни, повеќе шминка дека ете нешто се работи под притисок на јавноста, на новинарите, отколку дека нешто откриле со тие мерки. Што и самата Катица се чувала во тие 10 дена и сигурно не презела некои мерки кои што може да ја компрометираат или да бидат доказ во насока на тоа дека таа е виновна за реки. Тие две работи сакав и има некои твитови интересни, како на пример сакам да дојдат гости од Јапонија и погрешно да им го поставиме знамето. Верувам дека можеме. Ова е реакција на наопаку поставеното знаме. Значи, уште една утка на протоколот на Црна Гора при посетата на претставателот на оваа држава Мило Џуканович. Уште нашето знаме го немаат промашено, ама има време. Нашето не знам дали може да го промашат, како и да го свртиш, може вака острана, ако го става, тогаш е проблематично. На пречекот на Џуканович кај Пендаровски, црногорското знаме поставено наопаку. Ако застанеше Џуканович на раце, како амбасадорот на Израел, ќе беше таман. На прав пат, СДСМ, Road to Hell, народот. ВМР организира предавање на тема однесувањето на жената во црква. Некој треба да им одржи предавање на ВМРО, однесувањето на ВМРО во 21. век. Боки 13. Мојата состојба е животно загрозувачка.
Настрана кое и што е Боки, ако ова што го тврди е близко до вистината, треба да му се даде шанса за соодветно лекување. Не е најголемиот криминалец во државата, тие се кои во странство, кои на слобода, а од друга страна многумина поради неможноста да се лекуваат, починале во притвор и во затвор. И многу поважен за целата ситуација и за правна разврска од Боки криминалецот е Боки сведокот. Сигурно на многумина би им олеснило да е тој во право за неговата здравствена состојба и воопшто да не излезе од притвор, односно да заврши сето тоа кобно по неговиот живот. 24 години од атентатот на Киро не најдоа кој стои зад него. Ти сакаш да ти ги најдат точекот, зимницата и картонот со стари чевли што ги криле од визма. Не се залажувај. Светската агенција за мерни единици ја редефинира тежината на килограмот. Ѓоре од Лисолај на секое купување домати ја редефинираше. Па што? Ова се Facebook статуси на Божидар Божиновски, алијас мистер Можо Килингтон. Имаме уште некои други статуси и твитови подосна, но да му кажеме добро утро или добар ден на нашиот денешен гостин, професорот Илија Ацески. Професор во пензија, има ли такво нешто? Три дена. Малку поблиску до микрофонот. Има, да. Пред три дена. Па од вторникот практично. Последниот испит или предавање, што се случуваше? Много интересна. Некоја интересна ситуација, некој студент. Интересно, тоа морам да го, ова да го споделам. Мислам да го споделам што значи ова што говорам сето во тој систем. Веќе дојдоа ова две студентки, они полага неколку пати пред тоа. И јас си ова разбрега, си ова пат професора полагам и добро, сепак е на крај да не заврши, да сепак како дека некој се сега прави нешто во тој момент. И одговара, добро, колку одговори, не знам, мислам, тука, некаде, ајде, да речем, се движи тоа, меѓу 5 и 6. И ја го отворам ова издание на овие правила за студентско себе доживување во системот на култура на корупција и велам на една од таа студентка, кажете ми едно правило кое вие, чисто, они не ги знаат тие правила. И она го чита, 37-то правило, и го давам ова книвче, и вели, не го почитувај професорот кој ви подарува оцена. Такво смење ја не сум видел во животот. Ама сте били во ситуација да му прогледате така? Да, па добро, сега, тоа е последен ден, мислам, последен момент, сега јас сепак не сега да, они полагале пред тоа некогу пати, па не знам што и сега. Али такво смење, таква ова една, би рекол, реакција, не сум ја доживел и добро, така заврши, тоа може како што заврши, како што и почнало може би не. Имате вакви Марфиеви закони за студентско себе доживување во систем на култура на корупција во воспоставена на УКИМ, Универзитетот Свети Кирил и Методи. Меѓу другото, има многу. Прашај зошто нема асистенти и што значи демонстратор. Зошто не се учи полага на англиски некој предмет? Не е мудро да се земе само индекс за да се оди некаде во светот во една насока. Дискутирај често со колегите за студиите, разменувај искуство. Буни се ако во денот ти ставиле повеќе од 4 часа и ако не се целина. Не потенцирај дека си ја купил книгата од професорот. Ајде објасните ги овие. Во суште, колку време ги пишувате овие? Само се собирани мудрости од студентите или ваши од колегите? Ова се правила в сушност пишувани 50 години. Мислам, јас сум на 30 октомври, односно септември, наполнив 50 години науки. Тука студирав, магистрирав. А вие сте професор по социологија на Филозофскиот факултет. Цело време тоа ви е матично, таму почнавте, таму завршивте. Се бавам нешто со политика во социализмот, но... Што бевте во социализмот? Јас стигнав до, практично до Белград на таа комисија за идеолошко и марксистичко образование. А вие сте биле марксист?
Сумбија, зашто? Ја не бидам од тоа. Денеска тоа, макар што се вртат работите, Маркс го препрочитува. Да, сигурно. Ја после го истражува и системот на... Посебно 2008, која беше кризата, Маркс беше актуелен да, неговиот капитал. Сигурно, ние тоа и предава, ја предава постави на марксизмот долго време, мислам долго време на УКИМ. Имаше предмет задолжителен, кој го слушаа сите студенти на УКИМ, да се разбереме, да немам илузија. Не векам дека е тоа лошо, ама... Да. Се ама се враќам нови, видите, овие правила, всушност се, тие се напишени во еден ова, во еден, како ми рекам, во еден момент, не? И они го сублимираат, дело тие го сублимираат, тој, како ми рекол, посматрано од студентски гледање, не? А, како ми речам сега, обликувани во таа марфијева, ајде да речам, гледиште, не? Биди бунтовен без причина, например. Или овие вие што ги прочитавте, всушност, тука е сублимиран дел од она што представува Филозофски факултет и УКИМ. Како може вие да имате еве се тоа? Тука има сарказам, знаете, марфијевите закони се... Што е да правиш, пак ќе се биде, ако тргне полошо, што е да направиш, пак ќе биде. Не, па токму затоа, токму затоа. Деоти, вие кој ќе кажете ова, прашај како може да има 14 часа во денот. Чекајте. Прашај. Или прашај како професор може да има 14 часа во денот. И зашто нема демонстранти, а треба да има. Нема демонстранти, ама не и студентот. Тоа е некоја, како речем, тоа се физиолошки закони. Како вие да имате, облегувате од 9 до 8 вечер, со часови тие 45 минути, кои ќе пресмета, тоа се 14 часа. Е сега, само тој момент кој ќе земе да го анализирате, има многу такви. Ага. Например, професор, не, или студент има 8 до 10 часа во денот. Не друго, не одете ни во корупција, да, не истражувате тоа. Се друго е ова. Што е тука работа? Што е тука учење? Ајде сега, ја, тоа си ове, како учи, тој 10 сати да седи на место. Опредавално. Пазете. Не, ако се оди по тоа правило, да речеме сега како е стрикно наведено во правилникот, ева, например, на Филозофски, и на другите ги има ова, тоа значи дека од 9.15, така, до 10.15 часот, односно, од земјата дојате 15 минути и вие ќе ги добиете тие часови. Тоа стои запишано во правилниците, ја не го измислувам. Да. Само го ставам се во еден тој контекст и прашувам. Да. Не прашувам сега, прашувам пред 3-4-5 години, 3 години направив една анализа. Да. Но никој апсолутно тоа не го... Дори те сметаат това, како малце вика професора забегал, знаеш, во... А, има, сега... Не, така... имаш и такви реакции, па се чечеки. Да бе забегал, ова сега, сега професор, да, јас сум издал во ходник, але, дори не те рачунат, але. Јас понатаму одам да инсистирам на тоа, але. После има фея да ви кажам, кај ме носи ова правило. Ја, во МАНУ имаш еден голем проект за квалитет на високо образование, па таму дискутираме цела година, па направиме материјал, ништо од тоа, але. Во владата организираше некој како средби за високо образование, не знам што, ништо и од тоа. Да. Што беше друго? Па сум бил на едно, не знам колку семинари, симпозиуми кои се организирани ова, да речеме и од колеги. Да. Во ректоратот имаме 3-4 расправи за тоа, се сеќавам многу. Дека се брани системот, секој што ќе излезе, ќе штрчи, ќе се буни, само ова за луд да прогласува. Ова само сега да кажам, дека кога се исцрпи сето тоа, негде пред око, и што ми текна сега во таа смисла, јас не бев толку активен, што се гледа на Facebook, не сум работел толку, стоја, ама не толку. Да пробам на Facebook, на мрежа. Али види, се покажува мрежата многу опасна. Еве, последниот пост вие на УКИМ, следниот месец сега, да. Е планирана расправа на тема која е разликата помеѓу слепо црево и УКИМ. Пријавете се со лайк. Слепо црево се лечи со сечење, ова може да се пресуши. Па не знам ја тоа, видите, тоа како се та расправа или може да се умре. Та расправа може да ќе покаже нешто, да се организира. Не. Сега, што е тука сарказмот, еле? Кога се исцрпи сето тоа, ај да видам сега на Facebook. И почна тоа да се, ова да се. И ми помага еден пријател кој е професор, не, кој добро се разбира. Немаме никаква друга подршка, но главно мрежата, видите, во исто време, она е индивидуална. Ми треба малку знаење, колку знаме од технологија, да речем. Да. Еден телефон добар, еден апарат. И многу инспирација, мотиви за да проблемот така го насадите, тој стои, пазете. Да. Но сега да стае јавноста, што сме ние? Чакайте. Кој сме ние? Да. Науки. Што сме на Филозофски факултет? Да го погледнете вие, ево уште една, одам на ова се релација. Од овие сега се испечати една, тоа е програма, прирачник за
interkulturni međunarodni studij, ne održi za zbor, koji će go pročitati vo vednio zbor na ova na dekanot. Дека филозофски факултет произведува, пазете, од теолози, преку полицајци, до археолози, учители, педагози, десетици занимања, пазете. Како? Се некој, ако не знае некој, и го гледа тоа, ќе речи, чекајте, ова. Што е ова? Пазете. Ова, можете да отворите слободно филозофски факултет, прилачиме, не знам дали е поставен уште на... Види се, нема да го постава, тие ги повлекоа, која видува дека не може да стоја тамо 14 часа, или за професор 37 предмети. Чекайте. Чекайте. А еден ме обедува тамо од деканатот. Не бе вика има повеќе еден. Јас имам 20, например. Ајде, сум поскромен. Чекайте. На факултет имате вие, на филозофски факултет, 80 програми, пазете, со негде околу, сега нема држате да збор, околу 200 предмети. 1200 предмети. Ама, вие, вакако слушате тоа како нешто, зато е чудесно тоа. Како може, па има како има еден ова, професор, односно од 100 вработени наставници, 80 се редовни професори. Пазете, да. Редовни професори. Асистенти нема, демонстратори нема, и не знам што, и не знам што, и не знам што во тој контекст. Последниот крик на професорот, нешто е трудно. Тоа е само еден од насловите. После тоа имаме АЦЕСКИ, системот на образование и науки ме корумпиран. За тоа ќе зборуваме после рекламите, а режија би требало да го добиеме на линија после рекламите поранешниот ректор на УКИМ Велимир Стојковски. Реклами, па се враќаме. Стадион. Македонски медиа сервис. Реални милиони за реални луѓе. mms.mk. Подарете со стил, подарете со љубов. Подарете Мошус Екстрим, парфјум делукс. Мошус Екстрим. Стадион. Емисија за вашата вистина. Контакт телефон 032-397-707 397-727. Стадион. Професорот АЦЕСКИ ги повикува студентите и професорите на фронт против корупцијата и за квалитетно високо образование. Бевте тој перформанс пред УКИМ, повикавте други професори, споменувавте штрајк. Тоа во медиумите не идовте на голем оглас, но кај професорите, професорската фела од колегите немаше никој. Е, тоа е сега веќе, како би рекол, малце е потешко да се објасни. Сите во меѓу себе имате суета, некоја завист или страф е тоа? Ќе ви кажа дека, епа тоа е, тоа е коментарот, дека сте вие во право, дека се е залудно, дека и што да направите тоа нема ништо да го поправи, дека вие сте будала, не, будала па на квадра тоа. Па тоа се коментира, тоа секој ние сме колеги кои коментира некој. Тоа е бара ова... Јас се обидувам заправо да го некој доловам тој момент, иако го до некој степен можам да го разберам, и може би основата на тоа ова произлегува од еден конформизам кој што се случува и се случи на УКИМ, на филозофски посебно, не? Кога никој пред никој не одговара, се го прави што сака. Морам да ви кажам два случаи вака да видам за што ја зборувам. Имаш еден несречник професор, не е повеќе, тој замена пред не знам година две си отиде. Во таа група на изборни предмети, например, кај него бира негде над, не знам, стотици, илјада студенти, изборни, така одите во таа на таа шема. И еден ден, верувајте, тоа би се случило негде пред, едно, 20 метра пред мојот кабинет, една колона студенти стои и чека на ред. Што чекаат тие?
тие чекале да добиат оцена од професорот, на кој на сите им пишува 10.000. Има некој тест, вика ние прашање да ги знаеме, че заокружиме, го става тестот и професорот помирно ми пишува 10.000. Сега, ја реагирав вака во една слободна дискусија со деканот, тој е висто да ба, ставете се, ние со тоа ќе се занимаваме. Вториот случај, сега, уште може би е многу интересен тоа. Има една колешка која, ја велам сега тоа се случува, не, она се разболела, подобила, не знам што. Не може да обавува дејност. Она не е во пензија, нема инвалидска пензија. Она уште фигурира, пазете, на факултет. Зема плата и додаток се на тоа го продолжила, она дури ние имаме право што 2 години да продолжиме на 65 години. Пазете. И разбрав дека, не знам, та информација се провери, дека е прогласена за една од подобрите професорки на групата, а доаѓа еднаш до 2 пати годишно. Зошто не споменувате имиња? Се плашите? Не се плашам ова. Кога говорам за коруптивен систем, систем на корупција, ако спомнете име, тоа некако го, како да јас зборам, некој ми се осведам. Не, она не е виновна. Или овај несречник што вие имате тоа добро... Не, овај, тој е еден друг несречник кој што собрал бодови, пазете, поени за научна дејност, предава на институт главен предмет, внимавајте, на институт за социологија, ајде, на филозофски факултет, кој што далеко од тоа, а на институтот за сточарство е учесник во 4 проекти за сточна храна, пилешко месо и што беше, не знам друго. Чекайте. Како ви да поверувате сега тоа? Кој е ова? Ова што зборувам, тоа стои таму, тоа е ова билтен, тој, тој број, тој, тоа се е забележано. Да? Неговото име не фигурира, тоа е избришано. Го знаат, се знаа тоа. Да? Значи, не е целта овде да... Он не е виновен, ја не го виновам него, пазат. Али кој е виновен? Кој е виновен? Кој е виновен? Не бараме виновен. Ама системот го прават поединците, ако тие не се обвинат. Окей, може би... на мене и на некои други, ова што го правите вие са малку наликува на дипломатите кои што во Македонија службуваат, кои ќе отидат во пензија, тука се, кога се во Македонија, Македонија, да, бојарама да, ја наликуваат, да, секако, да. Дипломати се внимаваат што зборуваат, која ќе заминат во пензија, Македонија е супер, Македонија е во право во спорот со Грција, така и вие се заминавте во пензија, пред тоа молчевте. Ја ќе ви упатам, ова на една ова студија пред 3 години. Се викаше Универзитет на распаѓање. И 10-ти колумни кои што излегуваа од 2008 година посветени науки. Ова книга таа што ја зборувам, значи не е за доцентот палење. Не е за доцентот, само тоа сега на крај финишира, се почувствува малце дека одбинува времето и не можам се да го кажам, тоа Facebook го направи, пазија да. Што мислите за поранешниот ректор Велимир Стојковски? Што, се, хајде, директно кога ме прашуваш, човекот беше 12 години во ректорат. Пазите. Тоа е периодот кога УКИМ го имплементира болонскиот процес и еката со системот, а ректоратот, начело со Стојковски, они си гледаат сеир. Шако да ви речам сега, сеир. Примајте, што зборувате на линија? Не, сеир. Слуша, се, земјата ставите слушалки. Слушалките ставите. Они си гледаат сеир, да. Стојковски, дали се слушаме? Да, ве слушам. Сте гледале сеир? 12 години. Не знам од кој аспект. Од аспект од ректоратот горе, не? Ако имате за тој мандат 4 надворешни еволации од Европската асоциација од Брисел, сите 4 позитивни со крајно пофални зборови, а тоа ќе видиме. Да се кажете дека сеир некој гледам, мислам, не можам да го дефинирам зборот сеир. Сето тоа е резултат на работа и на труд, не само мој. На целиот тим, на целиот универзитет. Е, па еве до кај дојдовме. Па, дојдовме до тука, затоа што во оваа секвенција што малко ја фатив, и она што вие го пишувате, значи, се почнува и завршува, си било еднаш, еден, некогаш, некоја, и така натаму. Значи, така проблемите не се решават. Проблеми има, лојки има, не на универзитетот секаде. Секој институција има своји проблеми. Меѓутоа, начинот на решавање на проблемите и приодот не може да биде таков. Значи, за вие нешто да решите, треба да го лоцирате.
Vidi, nekada je nekogaš, zna, kolega Stojkovski, ne zna, ja ne rešavam problemite na Vuku. Pa ne gi rešavam ja sad. Ja ne bevo možda da rešavam. Ne morate vi da gi rešavate, treba da gi potočite, ima koji da gi rešava, ako ne možete vi. Ali vi ne gi posočuvate. Kako ne gi posočuvam? Pa tako, vi celo vreme zvrujate virtuelno. Vi ne možete da rešite problem virtuelno koliko postavite. Vije, znači, vije ne gi znajete основната анализи кои ги прав. Вие не сте ни прочитале книгата ни седот на распаќе. Како ли што ја прочитал секоја запирка, ја знам? А тогаш се читале многу селективно. Па не знам, јас обидно читам од почеток до крај, селективно се правам. А потоа си правам селективно во мозакот, што е точно, што не е точно. И што не е точно тука? Бо вака ме интересира вас. Видете, со ова ваше прашање и ова ваша фикција апропо таа книга, навистина си изморив и не намера веќе да се занимавам. Јас ќе потсетам сега на историјата на книгата и ова ќе биде последен пат јавно да ви демантирам. Да, професоре Стојковски, само да кажеме, ве обвини Ацески дека 2-3 месеци пред заминување сте му ја запленили книгата. Ја не знам, во Сталин тоа... Да не беше жалостно, ке беше смешно, ова, не знам... Господин Ацки, нека зборува. Нека каже, да. Да, нека каже. Не, јас ќе ви кажам, затоа што јас извинувам, навистина сум лимитиран со време заради присуство на еден настан. Но и бе се нафатив да дадем изјава, затоа што ова навистина заузема некои непријатни рамки. Професорот Ацески, мислам, не бира средства докаде, како и што, и така да малку ми се станува непријатно, ама јас еднаш бидејќи веќе му демантирам, сега ќе се обидам во кратки црти да не го замурувам и него, туку само да го подсетам. Замурувајте. И тој знае добро. Значи во 2016 година, извинувам, во 2015 година, Универзитетскиот сенат донесе одлука да се финансира еден научно-истражувачки проект со наслов, сега јас ќе парафразирам може би некаде, ама не верувам дека ќе сгрешам, зашто сепак помина период. Насловот беше состојба и перцепција на студентот за ЕКТС. И согласно ова одлука на Филозофскиот факултет му беа префрлени определени средства за изработка на проектот, во кој се главен истражувач беше професор доктор Илија Ацески. Но место изработениот проект, професорот Ацески по мејл некаде во април 2016 достави во електронска верзија еден друг текст со сосема друг наслов. Насловот беше Универзитетот на распаѓе. Ние нормално имаме служби во ректоратот и овие средства се доделуваат по правилници, не се по слободен избор и сигурно била проценката дека тој заслужува да му се финансира проектот и затоа во ректоратот беше разгледан текстот, прочитан, меѓу другите јас го прочитав и беше констатирано дека тој не само што по насловот нема никаква врска со одобрениот проект и темата, тотално е промашена, туку изобилува и со апсолутно неточни работи. Пазете, таму имате и сериозни навреди, особено за факултетите во кампусот на обществените науки, кои што тој е и сега ги цитира. Но и за други единици на универзитетот. Замислата беше тој проект состојба и перцепција на студентот за ЕКТС, кој што требаше професорот да го изработи, да даде одговор на прашањето каква е перцепцијата на студентот за ЕКТС. Се разбира со причина да му помогне на универзитетот и на студентите и на професорите да знаеме каде одиме. За болање, а не пак да биде збир на лични видувања и ставови на професорот. И затоа на професорот Ацески му беше кажано дека добил проект со еден наслов, а како завршен извештај доставил текст со сосема друг наслов. Значи материјалот во таква форма за универзитетот беше, како да ви кажам, неупотреблив, а професорот беше замолен да го достави одобрениот проект со определениот наслов. Инако да ви кажам, мислам, сите лични ставови, не само на професор Ацески, а на секој професор, но конкретно сега за Ацески, се разбира само како лични, тие се дел од универзитетската и професорската автономија, секако дека тој може да се ги публицира, искажува, да ги пишува во било кој журнал, ама не во форма на проект зад кој што стои универзитетот. Ама тука пак е веројатно и суштината на проблемот што цело време тој кажува некаде некој нешто и така натаму. Затоа што во тој случај тој ќе мора лично со целата одговорност да стои за секој напишан збор и за студентите и за професорите и за институциите. Зашто пазете и професорската автономија не е безгранична. Значи поентата така, ваше така, дека се извинувам, професорот ја промашил темата, така? Се извинувам? Ја промашил темата. Истражувањето него му беше финансиран проект со одлука на сенат состојба и перцепција на студентот за ЕКТС. Тој место таа тема доставува нова тема со наслов Универзитетот на распаѓе.
Че никой не му спори, но да си го пишу, ама за тоа не, не беше предмет на проекта, значи он мора да достави завршен извештај. А поврска, анализа и истражување, така. Негова фикција за таа книга, која што не сме ни видел, мислам во форма на книга, ја уште еднаш ќе повторам, ниту знам каде се наоѓа неговиот кабинет, ниту пак некогаш во живото во него сум лево. И сега, пазете во која ситуација се ведуваме, за викенд сега некој да ми одзема време, јас да полемизирам за некој што нешто си замислил во главата. А им сте имали комуникација? Да исполни, извинете, на место професорот Ацески да исполни преземена тоа врска, тој е таму слуша, и јас сум убеден дека не ја исполнил, и да го достави до универзитетот тој проект што му одобрен, тој од 2016 до денес се занимава со измислици и притисоци. А не размислувајќи, воопшто при тоа за начинот на тоа го прави. Па ве молам, на мојот мобилен телефон од 18 мај 2017, заклучно со 23 мај оваа година, тој има пратено повеќе и вознемирувачки, и уценувачки, и заканувачки пораки. И кажете, тоа е професор универзитетски, па кој му дал на право на професор Илија Ацески да ја малтретира и да ми се заканува? Дали професорот вели, кажете некој од пораките од закана. Кажете некој од пораките. Јас како университетски професор немам друга работа, току треба да се занимавам со демонтирање на неговите глупости. Или пак мисли дека мојата досегашна, не се извинувам, или пак мисли дека мојата досегашна толерантност кон ова негово вакво однесување е затоа што сум фасциниран од неговото истражување. Не, не, извинете. Мојата толерантност до сега беше само заради неговите години, ама тој претари покрај годините. И сега би сакал јавно да му порачам, на Илија Ацески, доколку не престане да шири невистини и да ме вознемирува и да ми се закамува со пораки, ќе добие тужба, па сето ова некако докаже и објасни пред надлежните институции. Супер, супер, браво. Чекайте, вака, професоре, тие, во тие пораките, ви бара пари, ви се закамува, ке ве натепа, што? Се и се што, се и се што, мислам, срамни пораки, за твое добро. Па, бараше дори еднаш да ме интервенирам за награда, ако не сум интервенирал да добие наградата, ќе продолжил да зборува. А ако ја добил наградата, тоа е било идеално, он немал да зборува веќе. Ајде ве молам, ова не е ни за во емисија. Добро, професоре, само вака да завршиме. На телефон, мислам, не сакам да го спуштам нивото на вашата емисија, би завршил тука. Да, само да ве прашам за новиот закон, воопшто, вечна тема е ова, квалитетот на високото образование, корупција. Може ли во кратки црти, ако можете, значи што претходно се случувало, каква е сега состојбата, зошто не е подобрена оваа вечна тема, која ќе почне да се движи во некои попозитивни насоки, да имаме повеќе пари, повеќе финанси, Болонја да си ја средиме, да си ги средиме факултетите, имаме милион факултети, а образованието ни е на многу пониско ниво, со многу пониска бројка се оценува. Видете, тема ова е навистина широка да се елаборира и сега на овој начин да ја дебатираме, ама тука ќе се сложат сите мои колеги. Мислам дека проблемот со средства не датира од сега, од вчера или пред 10 години, тоа е нешто што се влечка уште од 2000-та година, зашто постои еден закон, еден член таму кој што веќе сите го знаеме на памет, во тој закон за изменување и дополнување закон за буџети, тогаш јас многу добро се сеќавам дека универзитетите беа ставени во буџет со собствените средства. И исто се сеќавам, правниот факултет поднесе иницијатива пред Уставниот суд тогаш за оценување на таа. Тоа е времето на Ненад Новковски, кој беше министер. Не донесе решение, не поведе постапка. И сега ние зборуваме за финансирање, зборуваме за автономија, ама како да ви кажам, автономијата има два столба, и финансиска и академска. Ако едната ја немате, не е тоа веќе тој тип на автономија. А дека средства секогаш ќе недостасуваат, ќе недостасуваат. Ние треба да се бориме и државата да добиме што повеќе, бидејќи ние сакаме да развиваме наука, ама науката, пазете, не е алхемија, таа е скапа работа. Значи, таа мора да се финансира. За да добиете вие некој фидбек, некој показател, значи мора да инвестирате. Можностите на факултетите се такви какви што се. Но, вие сте биохемичар. Ви треба пари за лаборатории. Вие сте биохемичар. Ви треба пари за лаборатории. Ви ги давали државата тие? За средства? Не, апсолутно, па не само сите природни науки, ајде да зборам за природните, иако мислам можам да зборам за сите, бидејќи познавам добро системот. Професорот во една порака ми пиша дека јас сакам да зборувам добро, 40 години сум на универзитетот, ама само ако ми ја дадете наградата, во прилика.
Јас сум 30 години на универзитетот. Која така, награда, не знам, која награда зборувам? За наградата Свети Кирил и Методи. Пак ќе ви покажам, ако сакате, на едно кафе, сите пораки што до сега сте ми ги пратили да се потребите. Не тебе, не ти ја пуштив та порака. Ме пуштил еден колега кој тебе ти ја пуштил на лата на измотавање. Професоре, сега, ајде немојте сега да ме разочарувате. Не, ајде, кажи ја. Ве молам. Добро, завршете со ова. Како иде? Значи, тука се сложуваме сите, дека, еве конкретно о природниве науки. Не може да е со 200 евра со кое што универзитетот не ги бараше како партиципација. Тогаш во тој систем државата одлучи да има партиципација. Сметајќи дека со тоа ќе симне товар од себе. Меѓутоа тоа не се случува. Вие имате факултет што може би 200 евра ќе покријат некои трошоци. Ама имате факултет кај што 200 евра не ви се доволни за една вежба. Што тој студент мора да ја извежба. Извинете ако станува збор за хемија, биохемија или не знам. Што се тоа да го фрли во канта на крај? Така што тука треба сериозни дебати и сериозна волја од сите чинители во системот за нешто да се придвижи напред. Инаку само желби и само декларативни вака искажувања дека ќе биде подобро. Не да бодат напред, но за среќа, аз пак ја кажам, не се сложувам со многу констатации во сите тие писанија таму и универзитетот на распаќе и не знам што друго се беше, дека ние немаме наука. Че професор на едно место вели, нема наука. Пазете, едно е да кажете науката не е финансирана, а сосема погрешно да кажете нема наука или занемарлива. Па како може да нема наука? Вели, нема наука на комунистичките и обществените. Како нема наука? Па нема истражување, Ти публицираат со висок импакт фактори, па ти си визник професори... Стојковски, немаме 10 години истражување на филозофски факултет, го знаеш ти тоа? Професоре, во живо би дебатирал, вака мисламе... Добро, професоре, само да завршиме. Краток коментар. Океј, професоре, завршуваме. Пазете, значи, разнородност и разнолико секад има. Јас ви го кажам ни с призмата на универзитетот. Не можеме да кажеме дека сите факултети имаат избор на трудови. Но универзитетот во целина е препознатлив. Еве, јас имам информација дека уште една позитивна еволација има кога заврши мојот мандат, 2017-та. Па не може да кажете дека универзитетот нема наука. Значи, такви квалификации не си воред. Или да кажете дека е во агонија. Каква агонија? Мислам, тој има проблеми, како секој. Тој не е имун на проблемите. Имало и ке има. Ама... Професоре, само уште да ме прашам коментар за законот. Кој што е... За новиот? Да, не е започнено. Така, новиот закон за мене лично како професор, сега од тој аспект го гледам, можам да се замислам и од аспект како би го гледал вака, како сега го гледа ректорот, ама сепак мислам дека тоа е едно леснување. Навистина, ние имавме повеќе од 30 измени на тој закон, претходниот, и веќе тоа не личеше на ништо. Таму имаше дури, не знам, да се повикувања членови кои што не постојат, при тоа пиши бриши, се случува. Сега не можам да кажам дека е нешто идеално, затоа што ништо во животот не е идеално. Значи, и тој ќе биде подложен сигурно на некоја измена, меѓутоа, во секој случај законот е стегнат. Од моја гледна точка. Значи, знаете што е што и каде е каде и што треба да правите. Барем има еден пречистен текст. Ниту пак тој што го пишувал немал интенција да донесе нешто идеално што нема да се смени еден век, не верувам. Зашто и образованието е жива материја и науката. Ќе се адаптира, ќе се менува, ќе се ние имавме друг проблем претходно. Значи, проблемот беше што, како да ви кажем, ние во природните науки го правиме експеримент, значи мора да имаме една променлива, другите фиксни, па да ги менуваме една по една. Не може се да менувате. Значи, таму ќе се донесе измена, па не се чека таа да заживе, да се видат позитивните ефекти, негативните ефекти. Веднаш се носи нова измена. Измена, брз измена и тоа, знаете како, што се случи по тоа. Така што сега мислам о тој аспект, универзитетот треба да се посвети на имплементација на законот и нормално да се сврти кон себе и да почне да работи по тој закон. Јас ви благодарам. Беше ова професорот Велимир Стојковски, поранешен ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Пријатно. Реклами, па се враќаме. Гостин во студиото е професорот Илија Ацески. Стадион. Медиасервис mms.mk. Стадион. Емисија за твојата вистина. Контакт телефон 032-397-707. 032-397-727. Стадион. Како тргнав. Да.
Бива времени. А, одиме понатаму. 10 часа 44 минути. Гостин во ја замоли режија да ни даде знак кога ќе ги пуштат микрофоните. Професоре, Ацески, слушнавте Стојковски што зборува. Ова околу книгата. Само не да, сак, што е проблемот? Сте промашили темата? Стари истражувања сте... Ти кажам само во некој реченици. Да. Значи, ректоратот распишува конкурс и ние се јавуваме за проекти. Мојата тема таа беше, не? Мене беше целата во суштина да ја доловам перцепцијата на студентите за новиот систем, али после тоа се појави многу други проблеми. Видов дека тоа е истражувано на многу универзитети како проблем. И јас на вистина направив еден текст, тој е тука во право извештај, и та, во таа процедура тој извештај оди на прво на наставнички совет, така, и го праќаме после во ректоратот, се усвојува, но врагот, знаете, почнав да работам и понатаму, и од тоа направив книга. Еволуција, анализа на Болонја. Ова веќе не е се тоа анализа од 30 странички, кој што знаеме проекти некои, туку испадна една книга која што се јави многу други проблеми. И, а таа книга имаше своји рецензенти, помина на наставнички совет, не за ја, он ја финансира филозофски факултет за издавање, пази. Mm-hmm. Чекайте. И мене што ми требаше се тука почнува она во тие неприлики, јас викам дај да ова како книга да му ја испратам на проректорот, бидејќи он разбрал дека излезе на книгата од печат. На проректорот немаш... кој Петрушевски? Не е важно се ова, не мислам имињата неги овде ова. И ја му таа книга му ја праќам негде беше навечер околу 9-10 сатот, не? Он ја зема таа книга да ја чита и му се јавил на ректорот, негде околу, ставам после сат, сат и пол, а ме рекло, ректоре, што пишува овде, неверојатни работи, за да ректорот после еден сат, негде на полноќ, му се јавува на деканот, да му каже дека како вие сте печатале книга со ова, за деканот после му се јави на шефот, на мојот ова, институт, кој што е во исто време и овај рецензент, за тој дојдоа са бајле, ја читал книгата цела ноќ, пазете, и вели што си направил. Мојот одговор е, не е за јавно вака, што му рекој ја нему, но ова сега говори рекол за тој систем, односно ова не ги интересира анализа, туку нешто ако ќе кажете дека нешто е, тогаш ова се возбудува самата јавност. Инако ова неговото излагање, тоа е да типично за ова би рекол за една овој како да го наречам се коруптивен систем, тој така ги создава, нам не создава, пазете, нам не формира. Ја го кажам јавно, едно време вели тој бивши еден декан издава еден учебник една книга, ја се кажам ова по повод ова. А ја не инсистирав да купува студентите, та стои таму во сервисот, но никој не купува, ќе купи некој тек тук така, ќе помета со книга. А викам декане, што да правам бе овие 300 примероци, кај да ги. Па будала, еден вика, дај список таму, вика, имаш ти 200 студенти, ќе ја купат. Аха, не ме мора да ја купат. Ја, што ми требаше, еден список за 3 дена. По колко, која цена, пара невидена. И никош повеќе тоа не го направив. Ама сте го направив? Го направив, не, јас сум дел од тоа, пазете, јас сум навлечувато што сега кога ова се селам од кабинетот, имам ова околу 500 примераци од книгите непродадени, јаде. Што ќе им правам? Тука дојдеме до тоа клучното прашање, едно што е Стојковски пред се како ректор, 8 и проректор за ковеше за наука 12 години, не најдеа начин како да факултетот издава книги, да професорот, добриот професор, пази, јаде, кој издава книга, не го става во ситуација да биде продавач на својата книга. За да се финансира. За да се финансира, односно за да взема пари сега некој. Не? Имам информации на некои факултети, еден професор има заработено околу 15.000 евра за една година од една книга. Пазете, од една книга. Од една книга. Па имате и многу студенти. Да? Чекайте, моите информации не се така собрани, шо вика тој паушални, не знам какви. Да? Дури таму стои со уплатница, уплатиш книга, па одиш,
да полагаш. Аха, за доказ да имаш. Па дури има книга кај што стои позади една страница која студентот мора да ја скини и да му ја донесе на професорот, еле. Како чека, доказ дека. Како доказ? Ајде наредам сега понатаму. Пазете, еле. Станува збор за добри професори некои. Се дрзнал да напише учебник, многу немаат учебници и сега овој коруптивен систем го гура се. Ајде, вика. Сега ти покажи нешто и ти негова студент во кабинет, професор, јас купив книга и јас една по мојата, ајде не речам една, ова, не иронично, туку беше со словани студенти, не? Знаете што ми рече еден од? Влегува еден студент со книга, вика професор, јас купив книга, а еден стои до него, ја вика, немам, као, не, кај, викам, кај ти е твојата книга? Па немам професор, а, викам, вас нема што ја прашувам, можам да пишам една шеска, али овој што купил книга, морам него да го прашувам. Знаете кој беше неговиот одговор? Аха. Треба да го кажам. Вие, вика, професоре, ме заебавате. Не, не, чекате, вие си гледате мајта. Па, се купил кригата човекот, сега заслужува. Ама, видите, до кој, да речиме, то го покажува, ово оди директно го покажува, то е абсурдно на тој систем. Јас како да реагирам, јас сега? Имаме слушател, земете ги слушалките, а значи, слушателите ти ја пуштаме од сега... Само може... да кажем уште една, да, ова, уште една за овај, ова, за тоа него, видите, нема одговорив на професорот Стојковски. На Стојковски, не, околу таа, околу книгата. Да. Они беа ова практично зачудени како јас сум направил тоа книга и јас тие денови кога е запленета книгата од кабинет во тврда копија, пазете, ми се јуват од деканатот, вика, книга да ќе биде земена по наредба на Стојковски, пазете, на ректорот. А викам, ја не сум овие два дена, не, вика, ние ќе влеземе. И кога дојде после два дена, книгата беше земена од кабинет. И јас, мојот коментар беше, глупости. Она имам во електронски форма, може да пратам кај сакам. И тој почнал таа да кружи електронски. Али, вика, ти нема да ја имаш книгата, се додека јас сум ректор до 1 октомври. Оваа книга, значи, судбината на енциклопедијата од Ману. Ја има во електронска на многу места, ама молам, не беше објавена. И, али се... после, кога тој престана да биде ректор, истиот ден ми ја донесува книгата во кабинет. Да, ама Јанковски ви објави? Новиот ректор? Не објави, она беше објавена пред тоа, Јанковски, после тој, после тој Јанковски. Не, рековте дека е запленета? Ја заплени Стојковски. Да, ама универзитетот ја објави после или не? Абе, она беше објавена, ме разбирате, во трудако, објавена беше. Не ви дозволиле да ја објавите? Не, не, ја објавија книгата, тие не знаеа дека книгата е објавена, која се објави. Факултетот не ја објави, тоа сакам да ви кажам, затоа што не била... Факултетот ја објави книгата, факултетот ја објави книгата. И објави книгата. Како што го разве Стојковски рекол, не е темата, парите се даде на друго. Не, сега тоа е друга приказна. Тие 1500 евра... Значи, сте објавили, не сте објавили? Ја објавив книгата, да. Ово што ја разкрива тој случај дека... Отпосле се случува тоа. Отпосле се случува тоа, да. И дори после тие ги ова пари... Не заслужувала книгата затоа што не бил фокусот на истражувањето тоа што го пишува во книгата. Така беше образложение. Тоа е негова интерпретација, инако таа е седа посветена на прецепција на студентите... Со дали ги земавте вие парите за проектот? Око 1500 евра не ми исплати. Запро не земам ништо, јас тие трошоци нешто со покрив, имав една соработничка која работеше со тоа. Ја практично 1 евро денар не земам од таа книга. Мислам дека тие, и тоа е настана тоа после една ситуација кога па ти не знам ова, парите се таму, парите ни ги префрлиме, парите ги земам и веќе не влегува во тоа. Они се игра мајтап со мене. Да. Слушателите, да им кажам, нека кажат они кои ќе се јават, нека размислуваат на тема која биле студенти или ако не биле студенти, некои што познаваат нивните деца, братучеди, браќа, сестри, дали некојаш дошле во ситуација некој да им бара пари? Дали некојаш слушнале за некој таков пример? Дали имало некои колеги кои што многу лесно поминувале, многу ретко доаѓале на факултет, а полесно од нив полагале, побрзо ги поминувале испитите, годините? Добар ден, повелете. Ве слушам. Добар ден, господине водителу. Ало? Да, ве слушам. Добро, ќе ме слушате. Абе, толку добри професори. Дали барале пари или не барале пари, бачали, знаеш по индексите како се ставале пари и како се пред некоја година имаш и такви работи. Него толку добри професори, толку добри политичари, аналитичари, доктори, амбасадери се затворени. Ова што се прави со пречекот на гостите, со протоколите, со знаменијата за никаде.
Наши политичари клечат пред овие западните уништувачи на светот и молат да се вклучиме и ние во НАТО, во Европа, во ова, во она. Македонија пропаѓа на секој чекор. Доктори на науки, политичари, професори, никој што просто не мрдна. Ево овие нашиве владетели во овие 20 години, прав како што мислят и како што сагат и како што знаят, ништо убаво не испаѓа, а овие многу, многу, многу добри професори не рекоа дека не чини СДС, не чини ДПМН, не чини ова, не чини она, него крајат, молчат, уживаат како бубрези во лои, земаат плати, земаат, што си знам тамо, од книги, од ова, од она, од индекси, од не знам што не. И сега ќе не мачиш ти наши слушателите со некои си лични проблеми да решаваат меѓусебно. Ако едниот бил за доброто на народот, арно. Ако другиот бил за лошото на народот, да се каже дека бил тој, готово. Нема што оддалеко. Се оддалеко, ние затоа пропаѓаме. Пошто никош би стигнете да ние кажуваме. Ние добро, што имаме... мислите вие за високото образование? Има ли тамо корупција? Квалитетно ли е? Како нема, не ли знаеш дека пред 2-3 години се апсеа некои си тамо, кај знам кој беа, што беа, како беа, не пам, веќе не паметам. Мене ме интересира утрешниот ден, вчерашниот ден не ме интересира веќе. Ние пропаѓаме, мене ме тоа боли. А ние имаме и јадници професори, и јадници политичари, и јадници штепници државни, што ево овие сега заборчуваат секоја седмица по 50 милиони, 60 милиони евра, за да нешто се гледа дека постои држава. А кој ќе ги враќа, кој ќе ги плаќа, ништо не се знае. А се знае дека народот ќе биде, ама веќе нема народ. Лошо што нема народ. Сите тие доктори, професори, председатели имат едно-две ни едно. Разведени бракови, како на понекои тамо што има па советници, па ова, па она, па не знам, министри беа, па и јазници ги има такви. Македонија на сеопшто ниво пропаѓа. Затоа мене ме боли. Еве секоја чест и на професорот, и на ректоратот, и на ова, и на она, еве македонски установи кои што треба да помагаат за добро. Меѓутоа, на дело ништо нема. Академија, академици, диносауруси. Цело дека има не македонци во главната владетелска научна структура да водат не македонци, напред не чекайте ништо, само угоде за... Добро, благодарам. Значи, ти прашувам слушателите, дали некојаш биле во ситуација, дознали, кажал некој, имали искуство со корупција, па во корупција спага и барање други услуги. И за тоа можеме да зборуваме, меѓутоа има и обратни ситуации. Значи, ова со рекет сега е актуелно, може и самиот студент или студентка да се понуди или да понуди нешто. Дали вие во индекс некој сте виделе некој евро? Не. Но не. Сам на таков начин. Добро душе, ја овдека е мојата концентрација е на ова, на системот. На системот не направи корумпирани. Да се однесуваме на еден неодговорен начин. Дали држиме часови или не држиме, дали продаваме учебници или не продаваме книги, дали истражуваме, дали пријавуваме трудови од тој тип од дека не се соодветни. Тоа е... Чекайте, таа комоција, не ли влијаеше на таа комоција појавата на приватните факултети? Или филозофски, филозофски нема на приватни... Тоа е еден од тоа. Или тоа повлијаеше да се намали квалитетот дополнително за да соберете. Јас сум убеден кога почна тој процес на ова формирање на нови приватни факултети дека УКИМ тој момент ќе го искористи во смисла да го подобрува квалитетот и да ги привлекува студентите. Ние тргнавме во обратна насока. Ако тие почнаа да говориваат ова квалитетот, ние во тоа помагавме и дури би рекол сме во некои сегменти подолу од приватните университети. Тоа е тој абсурдна ситуација. Наместо да се ова да ги зацврстиме тие критериуми на квалитет, да ве мобилизира, на пристап, да речеме ва, вие сте завршили на УКИМ, да тој во, а тоа е добро, да ние тргнавме во обратна насока. Верувајте. Ја мислам дека поквалитетно беше овај многу пред да се појават тие приватни университети.
se javi jedna čudna konkurencija. Evo se jedan uštedem se, evo se jedan Čeneži Stojkovski, to je beše to vaš rektor, evo se, evo spomnu vam nego. Da. Nije na moj institut, može me da obslužuva me negde do 40 studenti maksimum. Pazite, maksimum. Da raboti me po bolonjski od proces, sistem, nekada sistem. Znajete nije po koliko studenti zapišuva me? Ne. Po 240, ne more, na filozofski 240. Ne, samo na sociju, na grupata sociju, na delo, na filozofski mnogo. A možete samo 40, su 40. Može me, nije, to je kapacitet od jaz da rabotam. Vi će vidite ova što go pišu vam, ne ova što go objavam, ne je to slučajno. Da. Od studenta za 3 mjeseci, tako, ima 5 predmeti. Ja sam kao profesor, ti ima 3 predmeti, ili sve kao što ima 4, koji mora da ga drži, ili 5. To znači da kad svaki student barem vo tek od na jedan mjesec da ima jedan kontakt vo najmalko od polovina čas. To znači da mu je pregleda domaćnata rabota, seminarot, da porazgovara za njegovite problemi, da učestvuje vo vežbi, da ne redam ponatamo. Ja sam imao grupu od 250 studenti, pazite. I mu vikam na dekanot, dobro be dekane, nezgodno mi je, a predavalnata nema 50, gde sobira 50 studenti. Pa bi ka pušti neka stojat po hodnik se, važno je da nije, to još plaća ti je po negde 500.000 evra za semestar. Tako, i to je veše jedna gorema suma na pari fakultetu, raspolagaš je so okolo, kako da rečem, 2 miliona. Da. Eve, na primjer, u to isti period, isti moment, nije zapišuva me na grupa na postdiplomski studij među 80 i 100 studenti. Da. Pazite, da. I ja s toga se pobunim malce, da ga kolegi, ne može me, nije, mene vjednaš mi slučaj od grupata. Isti od dekan, ovo moram da ho kažem, to što sam go spomnuval, misle da nema da kažeš, vo hodnici, isti od dekan, ide so jedno lifče. Znate što mi vika? Gledaš vika na tvoj kolega koliko pari mu isplati u ovaj mjesec. 4.500 evra. Pazite. A tebe koliko? Ni 500 evra. E, budala jedan. Kažem ovaj komentar, to je kako da rečem, iscedok. Da se duši za postdiplomski koliko? 1.500, 2.000 evra je? Pa 200.000 evra. Biznis. Ti, a tije pari, pa dekanot gi raspolaga, tije se nekontrolirani pari. Fakultet može da pravi što saka sa onih. Posle tije gi povedo. Tuka se, ova, praktično tuka se urnisa vo toj pogled ova sistem. I nema kako vi je, jedan imaš je profesor i su 600-700 studenti, pazite. Pušti test, kao, nešto. Tuka se izgubi toj kontakt, zato što za mene, ne za mene, tuku uopšto, što je dobar universitet? Mnogo prosto. Na nego se podučuva, tako se uči, na nego se istražuva, pazite, i se obivaju trudovi. Kako da učam studenti so 500 duši, ili 200, ili 300, pazite, za 3 meseci, treba da gi naučam nešto. Kako da istražujem koga nemam projekt 10 godini, ja se jedan prijavio 3-4 godini, pa tali posle, ne. A ne, nema ti kolegite, ne. Po nešto, ovješ, ajde sad da ne sam se Soros, nego ta negativna smisla će dati, neko anketa će se napraviti, ama to ne je projekt, pazite, to nema, gdje nema to elementarnite kriterijumi za naučen projekt, za neko seriozno nego zema. Da. I kaj da objavujete? Da. U koje spisanje vi je so faktor koji znači reći objavite nešto koje ne se bazira na seriozno istraživanje, ve molamo. Da. Tako, ne znam, tako spisanje. Da. Nije objavujeno spisanje, je od Vranje preko Priština do... pa da, IPA faktor, sobereš redakcija, trudovi, ne, ili međunarodan reći go, simpozijum, povikate, dojdete četvorica od Bugarija, prošeta tuka, turizam, i ne znam što je, ne znam što je. A pogledajte ga trudovite na ovo, nije nesme vinovni. Kako da sobere me nije trudovi? A od druga strana, pa, preciznosta na toj sistem veli vaka, da toliko procent toliko po istraživanje, toliko procenti od nastava i što pravi svega da? Ti je isti koji što ima po 200-300 studenti, pa po trenivo grupi, 50, pa svekoj grupi nosi po 0-1 boje, pa toliko grupi, po toliko časovi i što se sluči? Da? Gledam na jedan kolega koji ima 43 godine, ni mavajte, da? Sobral 4 pati poveće poeni za izbor na redoven profesor. I? To je za akademija, to je sve to čudo. Eti ki čude se ide svega, da. Da. Ist, nije trgano je po ta trajektorija, što svega, ne okrijam to. Da. Ja sam malo po vozrasta generacije, pa toliko, ne znam kako. Da. Ali,
Ако ќе видите тоа дека во тој систем вие на 40 и некој годин станете редовен професор, завршно звање, највисоко звање и оттамо доаѓа тоа. И на вистина е така. Македонија има професори, односно речете УКИМ или филозофски, кој што има, ајде нечем, ова Германија или не знам кој оде. Има едно прашање за вас. Нека каже професорот каков бизнис криминал некои факултети со тоа што до четврта година на студиите студентите поминуваат без проблем, а токму на крајот еден или два испита никој не може да ги положи со години, ако не подмити со пари или ако некој од мокниците не ургира. До кога ваков може... Има и такви случаи. Ваков криминал на Македонија се тренира на државните факултети. Столе, тоа е ова, пак еден, како да речам сега, иседок од корумпираниот систем. Да. Има колеги, кои што држат до својот предмет. Пазете. И се строги. Еве, например, книга, студентот сега во овој систем на учење, а тој не може да ги задоволи тие критериуми кои што ги поставува професорот. Пазете. Полага еднаш, два пати, три пати. Како може сега, ја се прашувам, да. Полагале, ајде се, да измислам 50 студенти или 100 студенти, положиле неколку студенти. Чекај, во ред. Така. Постои наредна сесија, така? Така. Пак положиле 5 студенти, тука реагира менеджментот, деканот, ректорот, ќе го викне професоре, како, вие предавате, да, имате книга, да, како вие во вашите квалитетни предавања и книга, од овие 50 студенти положиле тројца. И тоа се повторува. Чекајте. Да, никој не реагира, пазете. И тој почнува сега имате и такви кои се живувања, пазете. Јас сум имал такви, малко за критериуми, јавио четврта година. Отварам индекс, мојот предмет кој е четврта година, овој кој е прва година, не го положил. А го влечи? Не го влечи, го презапишува го, тој немам што да. Факултетот наплаќа пари, пазете, тоа е посебно. И... Тоа е бреме. Тука, затоа говорам за тој систем, тука нема учење, тука нема креативност. Тука се создава една омраза. Факултетот создава како учењето големи комплекси, тој кај кој сум јас да не научам ништо. Се положив, а отворат други предмети па само десетки. Чекайте. Што е неспојиво, неспојиво е тоа, вот, али коруптивните системи тоа го, и никој не дискутира за тоа. Што мисли професорот за полагањето во затворена просторија, каде освен професорот и студентот нема никој друг да сведочи за тоа како поминал испит? Тоа е, ова, јас исто сум инсистирал, ова порано, ја секогаш јас, да речам, ја и многу колеги, испитот е јавен, пазете. Сега во последно време, еден по еден во кабинет. Што е, ја дори има, викам, викнете некој друг, нека седи тука да полагате. А како сведок, да? А некој сведок, тој е отворен, секој треба да, кој сака мора слуша тука, тоа колегите не го разбираат некој, да. Како, да? Во четири очи вие ќе полагате испит. То полагате тамо пред ова, и ја има, мора да ви кажам еден пример, само кажам веќе ова створи, ова е сепак стабил, да, не. Имаше еден студент на околу 75 години. Дали ме разбирате? 75 години? Па да, негде околу... Сар во години, ова запис од Гевгелија сега, и тој дојде на социологија, и гледам полага, дојде кај мене, тоа се случува негде, перно има едно, да не речем, ајде подобно така. Само кажам како пример. Ага. И ја му викам, слушајте ова, сега, како да му се обратам, не? Еве и материјал, книга, и вие ќе научите три прашања. Ама ќе ги научите. Добро. За да им покажеме новие, помладиве, како се учи. Типот му се слоши малце. Па го однесе на Бит Пазар во ова. Ја може да сватите ова, може тој како да ти, како да речам, после му направи една промоција која дипломира, али јас го почитував неговиот ентузијазам дека и на 70 и колку год, кусур години, да дојдите со воз од Гевгелија, во 8 сата да полагате. И ете, тој е мој експеримент на експеримент. Една таква една забелешка не успеа, му реков да покажете како на младиве се учи. Пари на типот некако. Не му се бенди са ваш тоа, не. Реков, ти ќе одговараш, ти ќе одговараш на прашања, ја ќе ти поставувам дискусија, да гледат овие децава како ти... Ама не успеа.
Са ви кажа, да ви кажа, ве на така една згода во тоа, не? Има ли предмети што се изучуваат без учебници со нестраен материјал собиран од 10 места? Има. Уште едно прашање, предлагам овој предлог. Има. Секоја група од факултет да има обврска да изготвува 4-годишен преглед за тоа, за секој испит, колку успех има студентите, за да можат идните студенти да одлучат дали ќе дојдат на тој факултет. Еве, да не претерам со некоја процена, али 50% од полагањето испитите се од скрипти, кои што најчесто на прашањето, ја ги прашувам кога правим ово истражување, они не можат да го наведат авторот. И дури еднаш тоа ме порази, мислам дека од тогаш ова не ги прашував. Не заради колегите некого да правам нешто. Една студентка викам, од кај ви ја спремавте испит? Предмет таму кој го. Извадо торба една, вика професоре, ја ниша, вака ја клати, од ова вика парталава скрипта. Пазете. Мислам дека таква страм не сум доживел. И вика со овие уште збори, вашата колешка не го разбира тоа. Ете. Верувајте. Режија, слушател, ме го вклучиме и барајте го професорот Бранимир Јовановиќ. Ало, добар ден сте. Добар ден, повелете. Ја од Битола, имам завршено правен факултет на времето, го слушам професору, полагали сам, како е можно така? А бе јас го полагав теорија на држава и право, кај покојниот Стеван Габер, бе 50 души полагав не наеднаш. Ако немаше, ако не имаше прочитено цела книга, немаше шанси да положиш. Ги земаш три прашања твои. Јас се викам Томислав. И вика, почни Томислав. Застани, продолжи Јанко, пример. Застани ти, продолжи Станко. Така. И се, за секоја одговор ни пишеше плюсо или минуси. Јас дојдов во ситуација, бувам професоре, да кажам овие другите две прашања. Нема потреба, рече, имаш доволно плюсо, имаш деветка. И што сега? Ќе полагаме испити го четири очи, како што вика господин професор? Или па, да, тоа е, тоа е веќе правило. Дозволи, да не сте добро образование. Да положиш исти, да не го миниш професоро, але нема шанси. Кај Димитров, по уставно право, исто така бе, Шкарич ми беше асистент. После, по управно право, Никола Христов, да не уш на предавање, але нема шанси да положиш. Шо е ова бе? Така, благодарам, поздрав. Благодарам за јавањето, поздрав. Добар ден, другата линија. Најлошиот образовен систем во светот е во Македонија. Јоле Македонски или Јоне Филиповски. Јолица Илиевски. Професорите наплакеат и со секс за жал. Коментар на господине што се јави. Ова е за ова прво, ова е прв претходни слушатели, ова слушател, јас кога студирав, тај негде 71-а, 2-а, 3-а година, еве тој кога зборува за правен факултет, имав еден колега, кој беше на, колега на правен факултет, еден од, кај беше од моето место таму негде. А, кај професорот, кој беше уставно право, ли, сега да се присетам, тој учеше само три прашања. Ќе појде на испит, во тие наредени таму 20-30, ќе влече, ако не се тие прашања што ги учи, ќе ги врати тоа. И полага година и пол. И на крај, ги влече прашања што ги учи. И неверојатно одговарање. Неверојатно. Професоров се чуди. Да. Аба, чекайте. Сега, тогаш, јас сум бидлисто во тој процес на и покасно, кога се применуваше таков систем, да влечиш, тоа се во сала, секој си влечи прашања, не, па некој може да речем да смени нешто, па да му се намали оцена, али беше случајноста на, како би рекол, на прашањата, на таков начин се формира, не.
А професора се слободува дека некого ќе му намести прашање, така? Студентот исто така живе со тоа обедување дека мора да учи по нешто, така? Сега тоа добива една со овој болонски процес, сега болонски процес, една карикатурална форма, карикатура. Како може сега, ајде вие сега, бидејќи, видете се, уште еден момент, морам тоа да го нагласам, се случувало да студент дипломира и никогаш устно да не одговара. Чеки. Сузана Манчи систем, АБЦ, кое прашање тоа, точно како и дури имаше една... Ама тоа не е обврска, ние сме виновни за тоа. Болонја не вели мора така? Не, веде, тама работа. Болонја обратно е, мора се обрати до ова, до студентот е субјект во тој процес. Не, да. И дури имаше едно време кога излега овие апарати за нешто, за слушање, не знам што. Ја гледам еднаш многу писмени се, многу слични по ова, поречете го по содржината. И се прашував како е можно еден седи таму на прв ред, другиот седи таму не, не знам каде, а имат иста писмена. Да. И го видов тоа кога студентот гледа, пази гледаат, и одеднаш една група од десетина студенти пишуваат во истиот момент. И знаеш што ми рече еден студент, кој излегав непосле, викам, што е тоа? А, професоре, вика. Па гледаше, вика, дека им диктират од надвор. После се воведе тој систем на нема телефони, па стави апарати за блокада, кои ги скина веднаш. А ова со... Па тоа за тоа ви зборувам ова. Тоа не функционира веќе? Па, веќе денес и никој не му ни треба тоа. Да. Ева, сега, тоа е надминато нешто. Да. Никој не се ни прашува сега. Да. А сега што е најново сега? Сега дојде, те пишувај оцена и готово, чао, чао. Чиња потреба од блутот од дене. Не, поминати, ја го кажувам ова затоа што многу малкумина и тоа мене ме тера, ги читав ваш ова, ги работев тие, го работев кодексот, моралниот кодекс, тичиот кодекс. Окей, режија, барајте го Евтимов, студентскиот лидер на правниот факултет, со него треба краток разговор да направим. И овај, кога ги видав тие, ова елементарното правило е сепак, елементарно правило, мора да се покаже една основна моралност во тоа. Академска. Без тоа нема ова... Нема университет. Нема процес, нема учење, нема ништо. Што ние за жале се изгуби и тоа се враќам на Стојковски. Ја ќе го анализирам тој одговор што го даде. Тоа е типичен одговор на човек во корумпиран систем. Па нешто се прави, па има проблеми, па нема проблеми, па ние правевме, ние придонесовме, ние правим ова, па им знае тој, па власт е крива, па малку пари. Заев, верувајте, Заев, зборно Министерството за образование и наука, да рече, слушајте, 20% помали плати на УКИМ. Ако некој излезе да протестира, ја себе. До толку е. Нема никој да протестира. Пазете. Ние имаме не само најниски плати имаме во овој, имаме пониски плати од Косово, пазете. И од Албанија. А зошто да протестира? Тоа е или карактер, или има други пари од страна им доаѓаат и не се секираат. Им треба само позиција. Не. На најдобар дел и така ништо не се работи, Боже мојот. И доволно ми тоа. Па доволно. Да. Како да работи професор, добар професор, да работи за 600 евро. Ајде. Чекайте. 600 евра зема еден во маркет кој што работи еден шеф, например, шеф, каде што велика продавница. Ова е шо носи професор, така, за 600 евра? Ајде, ве молам. Боријан Евтимов, студентска организација на правен факултет. Добар ден, Боријан, се слушаме. Добар ден, се слушаме, да. Боријан, може би слушаше до сега што зборуваме, ама е вака, упатени во тоа што се случува со образованието, го следите тоа што кажува, што го зборува, тие перформанси што ги прави професорот Ацевски, се согласувате ли со него? Да, најпрво да го поздравам професорот Ацевски. Да, поздравам. Понатата минала го изконтактират, меѓутоа нема се јас на Facebook му пиша два разброј и се надавам од нема ќе се сретнеме, па ќе разговараме подетално. Да, сигурно. Се разбира дека го поддржувам, поддржувам отпорот против корупцијата. Е, во образование, првата за подобро
образование, воопшто и високо образование. Тоа корупција не мора да биде само директна корупција. Јас како корупција го сваќам и оно што универзитетите се тепат и како што кажавте претходно го намалуваат квалитетот за да примат студенти и се натпреваруваат со приватните универзитети кај полесно се взима диплома. И тоа е на некој начин корупција во образованието. Така што, да, можам да кажам дека во образованието ситуацијата и особото образование ваха од наша од гледна точка на сега прилично катастрофална. Ниту гледаме инвестиции во образованието, ниту желба да се направи некаква реформа, иако сите сведочат дека образованието тоа не сите ранглисти кажуваат, тоа сите истражувања за образование кажуваат дека македонскиот ученик исто заостанува за своите врсници од другите држави. Така што можам да кажам дека од нашата перспектива студентите, се не можам да зборам во име на сите студенти, но и тоа дека е дека образованието е лошо и нема никаква желба да се подобри тоа. Видите само, имаме промена на Министерството за образование, представува она за кусур во партиските коалиции. Се менуваат министри секоја година, нема никаков континуитет, нема никаква професионализација. Така што тоа е ваха коболен. Добро, Борјан, редки се студентските организации, вие сте меѓу редките, со новиот закон сменете тој систем, нема повеќе да има студентски парламент, сега ќе има некои собранија, тоа не е заживеено, воопшто новиот закон не е заживеена, почна студентската академската година. Околу тоа студентско организирање, да ми кажеш, е, вие сте раритет на правен факултет. Ве почитували некој, ве прашували некој нешто? Да, сега не се на правен факултет, можам да кажам да се имаме односи со работка со управата, се работат некои проекти и така натаму, меѓутоа организирањето во целост на универзитетот е катастрофално. И тој закон се донесе пред година и пол. Не се донесе сега. Минатата година целата помина законот не се имплементираш. Очигледно е дека на некои структури не има двоја да има организирани студенти, силни студенти и не се дестимулира воопшто организирањето. За се едва на журки. Тоа е главната цел на некои студентски организации, студентски парламенти и така натаму. На нашиот факултет имаме со работка, меѓутоа тоа е еден искуча, кој што казахте, реалитет, еден позитивен пример, не ја менува обштата ситуација, дека на универзитетот студентите не се организирани и ова доведува до последица, студентите не можат да се пожалат, нема каде да се пожалат, доколку следачат корупција, доколку се не задоволни од одредени проблеми. Нема некоја организација која ги застапува нивните интереси. И може би за тоа се ниски, ние сам имаме некои, има статистики дека малку студентите имаат корупција. Тоа не значи дека нема корупција, тоа значи дека студентите нема доверба во системот кој треба да ги да постапува во нивните пријави. А се плашат да... Да, или велат... Да. Како ето... да се плашат? Па, тие зависат од професорите. Вие имате такви примери, е, вам лично, некој ви барал нешто, знаете некој што нудел нешто? Лично не можам да кажам дека сум бил жртва на корупција, но и тоа се разбира дека по ходници, по улите се збори, дека секој знае некој кој видел корупција, кој му било побарал нешто. Не можам да кажам се да направим факултет конкретно, имаше некои проблеми да ја разрешени, но и тоа А тоа е и обострана работа. Да, и тој што дава, ке си молчи ако заврши работа. Така, да. Оти она кој е добар студент, нема зашто да дава. Се разбира, да, тоа е секако дека може да кажем, ама така можеме да кажеме и за се, дека е обострана работа. Што системот, ако е стабилен, и доколку има студенти кои сакат да признат корупцијни действија, нема... А може би професорите знаат кај да барат? Некој ако го знаат кој му се родителите, велат, джабе ке бараме, ама тие богатите... Не е само ни на... Сведено само на однос професор-студент. Дали е корупција и вработувањето воопшто во университетите? Може би тие може... Да, непотизма, да. Неки простија цели династии кои циркулираат по университетите. Меѓутоа, да, студентското организирање во моментот се слабо. Со новиот закон за високо образование, искрено се надевам дека ќе има некое раздвижување таму, дека студентите конечно ќе почнат
да се организираат посериозно, бидејќи првпат се се баш може да се организираат посериозно. Кога беше во минатото тоа тоа действување е попречувано директно, индиректно преку немање волја, се управите го слушав предпоследниот ректор како се управите ректор се јави на емисијата да и тој звореше лошо, да, нели, не функционира, ама сега има проблеми, па човекот беше 12 години во управата, не декнал за промени. Да, така е, така. Вака, Боријан, да те прашам, ти истражувања за корупција спомена нешто, правени се пред година-две, повеќе се перцепција, конкретни примери имаме, веќе беа споменати тие професорите од економски, ме интересира околу заминувањето надвор од државата. Такви анкети правите, мислам дека пред недела-две една информација проследена беше 70% која ги прашувате што планирате, велат надвор од Македонија. Па сите истражувања покажува таа слична бројка, околу две третини од младите размислуваат да ја напуштат државата. Сега колку преземаат конкретни деца да ја преземат едно прашање, меѓутоа размислуваат, значи не се задоволни тоа како е во држава. Е, тука сега има исто така едно интересно истражување кое сум го работил. До средно училиште се многу по-оптимистични за својата иднина во државата. Како што стареат, стануваат се по-песимистични. Сигурно дека тука има удел и тоа што универзитетите се катастрофални. Кога ќе поменат ми стоја систем, младите се разочаруваат, се резигнират и сакаат да заменат надвор. Така што, да, околу две третини младите според секој истражување сакаат да се заменат од државата, по-мал број преземаат десам, сепак тоа е нели сериозен чекор, меѓутоа е дефинитивно проблем. И дефинитивно проблем, бидејќи, една од аргументите зашто да се исалат надвор младите е по-квалитетно образование. Многу млади се одат во странство за да студираат, бидејќи со вешните универзитети не е млад квалитет за повеќе се натроруваат со своите врсници од целиот свет. И на крај, малку студентите, мене ме разочаруваат. Порано во социализмот, социализам ваков таков, ама беа авангарда, излегуваа, протестираа, напредни беа. Са денеска, дали партиите си го прават своето, секој кој ќе дојде на власт си избираше студентски лидер, или пак модерни времења се и некоја апатија, други работи ги интересираат, не сакаат да се бафтат со политика да бидат авангарда. Имаш ли размислувал на таа тема, Боријан? Да. Врха после сум се трудил многу често, многу пати да се мобилизираат студентите. Главниот проблем зашто не сакаат да учествуваат е дека не веруваат дека може да променат нешто. Не веруваат дека системот е до толку пропаднат дека не може да се придвижи напред и дека не може да има промена. И сега може да ги разбереме. Пред 3-4 години имаше големи студентски протести. Дали од тие студентски протести имавме некоја реална проблема? Дали образованието е по-квалитетно? Не. Се спречи една реформа, да, меѓутоа не се подигна квалитетот на образованието. Што беше целта мене на протестите. За по-квалитетно образование. Сега, кога веќе сте имале ли успешно движење, нормално е во период по... Сега, што е успешно, што е неуспешно, може да дискутираме, во периодот по тоа да има апатија кај студенти. Бидејќи резултати не гледат. Не знам дали веруваат дека може да променат нешто. Не знам ја дали верувам, дали можам да променам нешто, но ете, не знам, се организираме на правниот факултет под некој порив кој не може да го обяснам. Добро, макар за журки нека е. Да, за журки, ама не е шо журки. Благодарам за јавувањето, за разговорот. Боријан Евтимов, студентска организација на правниот факултет. Професоре, имаме реклами, или Ацески е во студиото, имаме реклами. Само за ова, за Боријан, овие правила за студентско себедокажување, следниот пат кој ќе се видиме, ќе му дадам едно од овие издание. А, од прирачник, како? Прирачник, да. Оно се Марфеевите закони. Да. А реклами, па, може ли некоја песна режија? Што му доликува на овој... Ај, бени нон-стоп нешто, не знам. Нешто ново. Не ги ни знам веќе песните вие нови. Цеца пуштите нешто, што сакате? Цеца. Хајде режија, па после тоа очекуваме да стапиме во контакт со некои други професори.
Ама за тоа патава. Иди, дечки, добро не ни за направи, дечки. Добри се. Ово е писмен. Ари, разочаран, пази, гледаш на тига на крај. Ама вика дека... У средно е па поинако, вика. Тама се по-оптимисти. Ой. Стадион. Подарете со стил, подарете со љубов, подарете Мошус Екстрим, парфјум делукс, Мошус Екстрим. Македонски медиа сервис, mms.mk. Стадион. Емисија за твојата вистина. Контакт телефон 397-717. Стадион. На Бога камења не сме фрлале, од други повеќе не сме грешале. Со една надеж за трошка љубов, за малку среќа живееме. Песни, стихови, цели фермани, ноки неспани, солзи соледни, соедна надеж за трошка љубов, за малку среќа. Како дечиња во хлебе мушнати, не стануваме, а веќе пладне е. Тоа е ова, ова е тоа, тоа е тоа. Магија во етерот. 28 години радио мрежа канал 77. Стадион. Контакт телефон 397-717. Стадион. Гледајте радио
на канал 77.com.mk /YouTube. Стадион. Или Ацески, професорот е во студио, имаме слушател. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Бе слушам, да. Поздрав од Битола и поздрав до Гостино. Јас ова на Гостино мате го сваќам како негов камбек за некој работи, ама добро, нека биде како почорап и враќање на некој стари позиции. Јутро јас ќе се задржам на ток на неговата констатација, ке што тој вели дека нема да излезат, вели дури и да се навали платат. Точно, е, тука јас се согласувам најпоќе со него. Зато што кај нас се излегува или не се излегува по налог на партијата. Излегува полицајците, сега сите ги осудија. Меѓутоа, дали се сеќавате, господин Ацески, зошто, например, во тоа време Груевски и неговата влада се скараја тога што универзитетските професори, па со докторите, дали се сеќавате? Не се сеќавате? Сеќам како не. Е, аз ќе ве подсетам. Се скараја, например, со докторите, затоа што тој му рече за сите работи, сите реформи што треба да ги направиме, и во ведувањето на мој термин, пара докторите да бидат 8 сато на работа. И сите да, наеднаш бунт. Сите става. А, такво, нешто вели не може. Се скараја со професорите, затоа што му рече дека и вие мора да бидите 8 сато дојдени, затоа што не може закажани испити. Ева, например, мојот син идеше, дори студираше во Скопје, на закажени испити, идеше поедно 6-7 пати на тој еден исти предмет. Што е работата, кој ќе опрашав, не дојде професорот. Ево тоа време Груевски му нареди на истите тие професори, за кој ќе закажат испитот, да мора да бидат таму. Така беше? Меѓутоа, тие самите, ни докторите, ни судите, ни вие професорите ги сакате тие реформи. Вие си сакате реформи по ваше. Или па реформи, ќе излезите сите кои ќе ви наложи партијата. Било која партија, не велам дека СДС или ВМРО, било која партија. И зато тие било какви позитивни работи беа стечени уште одма на старто во коре. Затоа што имаше во тоа време и професори што беа од ВМРО, и доктори што беа од ВМРО. И не ме одговараше во 8 сато да бидат на работа, а сите ние велеме дека како што е добар осу, овај мој термин или закажаниот испит да биде точно на определената дата и сад, исто по-добро. Не ќе ме ние бе професори такви работи, такви добри работи. Само... Иначе, вие ќе спомнувате за корупцијата, корупцијата не е македонски изум, па не ме кога тука треба од извора да почни неговото уништување. Цел свет се бори со таа корупција. Па малце филми имаме гледано, ке шо суди се корумпирани, доктори корумпирани, ке шо за пари, за лесни пари се свршвале тие работи. Иначе, овој дачка до шо се јави од Битола, да, за правниот факултет, да. Така беше кај Габер, мислина, така и се... Така и се полагаше. Меѓутоа заборавате и јас во тоа време бев направнио, дека не беше исто и кај Рушков и кај Пеливанов, имаше и други некои кај шо гледавме ние на кој начин, дали негде за пари, за пријатели, дали беа, да не речам, женски во прашање, ушто од тога си се бркаја тие работи. Меѓутоа, нормално беше и тоа време така. И исто реагиравме така. Е, она има врска, татко ме тој или дале пари, кај што беше јавно сето, тој си тераше, си врвеше сето тоа. Така беше. Само немаше тогаш медиуми зара толку многу се експонира ова сето. И вие мислите сега дека ќе измислите некоја формула, што тоа ќе го спречите. Нема да го спречите. Затоа што ние како народ уживаме во ова, јас 100 пати го имам кажано, уживаме. Ево, вие дали сте биле, например, Ацески некој пат на судија, например, или сте добиле покана. Прво што ќе прашате вие, Ацески, за околу тој предмет е кој е студијата. Зошто? За да знаеш кој е моја жената, кој е моја сино, кој е моја брата, за да фатиш врски, за да си поможиш. Или кој ќе одиш на доктор, одма прашваш кој е дежурен. Ако не си фаќа некој ум, ако некој да спречам кој, ај ќе дојдам утре, велиш. Значи, ние така сакаме. Затоа што сакам на некој начин моето дете, твоето дете, без многу мачење да го положи тој испит. И сега ние корупцијата, не знам што, не знам како, абе уживаме ние во тоа. И терајте си вака, да не прекинувате во ова убајно шо околу корупцијата. Си сакаме така. Е така. Аха, значи да се повлече професорот. Благодарам за вас. Ти џаве си пишеш книги, ти џаве си правиш ти работи, јас ако имам врски таму да си свршам работа, ќе си свршам, ти са ќе напишеш книги и ние деве ќе се устрамиме од корупцијата. Нема ја аманжетите. Благодарам за вашето. Поздрав. Другата линија.
032-397-707-397-727. Това са нашите телефони. Имаме и поръки. Славко Лазовски. Сигурно професорът я знае она изява от Бизмарк. Додека чекам 16 професори се договараат, държавата ке ми се разпадне. Како е можно еден професор кој е автор на договорот за продажба на ОКТА и бројните анекси денеска да ја води работната група за изготвување на граѓанскиот законник? В тој случај, друг професор три пати пишува стратегија за реформирање на јавната администрација, па сака да ја пишува и четвртата стратегија за модернизација на администрацијата. Како е можно го критикуваме законот за привилегиите на поранешните председатели, а авторот на законот, на професорот, влакно не му фали? Садиш садница овошка и веќе втората година е болна, а при увозот професорот подпишал дека садниците се потполно здрави. И еден добар пример, професорот Милан Голијанин почина буквално од мака, бидејќи како автор на закон за платен промет на поранешна СФРЖ, бабо од Лута Крајна, Фикрет Авдик од Кладуша, му најде слабост во системот. Професоре, коментар на ова? Само да една овај што се јави претходно во овој емисијата, кој кажа неколку работи кои заслужуваат една, може, подлабок анализа, но не се сложувам дека ние сме нешто исклучок од сето тоа. Сложувам за тоа, како што вели, не. Но, знаете кога ова што го говореше за владата на Груевски, тој долг период, кога се преломи, би рекол, и како студентите он ги навлече како бесот. Знаете што е случајот? Оној момент кога тие разбраа дека по тие предлози на Груевски и Министерството за образование, после секоја година, прва или втора, не е важно, студентот треба да полага ова тест, колку независно од она што го полагал ке професорот, тест да се види дали тој ги совладал доволно содржините. И тука настана тој проблем сега. Студентите тука се малку сватија дека ќе има нешто друго тестирање, кое е многу поважно, ако тестот не го положат, пазете, може да се случи да изгубат право на тамошно студирање. И од тука тргна сега. Она се другото што се случува, тоа не е толку битно, но гледам дека кога вие ќе ја спуштите, ќе ја спуштите одговорноста на тоа ниво, дека студентот во таа ситуација е одговорен, дека мора да го совлада материјалот, мора да го научи, мора не знам што да направи, професорот е негово што ќе пишува, тој дали ќе пишува десетки, не знам што, или не знам што, но постои едно, независна комисија, тело, тест, кој ќе покажи колку е тоа ниво на знаење. Во суштина сега, ако одиме по таа логика, ако вие говорите за евалуација на системот, знаете од кај почнува всушност? Едноставно, тие евалуатори во библиотека. И прашуваат вака, колку книги има дадено, имате издадено ви овај месец? Знаете, кога праша еден библиотекар, колку книги издал во јуни месец? Знаете колку? Една. Добро, са интернет. А сите поекот, одиме понатаму. Се оде, кој е што е интернет, бидите, тие труди мора се покажат некаде во семинарска, во магистерска, да речем, ајде, во семинарски труд или во дипломски труд. Таму се претежно од Гугла ни некаде на собиране. Да. И тука всушно се затвара кругот. Сеќарите вие, кој е одговорен? Во коруптивниот систем нема одговорност. Нема одговорност. Како да вие да барате одговорност не на рецензија за избор на највисоко звање, кај кого да ја барате? Кај кандидатот? Кај комисијата? Кај наставничкиот совет? Кај сенатот? Пазете. Сите овие се, како би рекол, инстанци, дале одобрување позитивно. Наставничкиот совет гласал 100%, све? Сенат гласал 100%, све? Комисијата е едногласна. Групата кај што биде едногласна. Ако ќе погледнете внатре, нема ни еден труд од кој што заслужува да биде вреден. Ама, вие спаѓате во тие, никој нема одговорност. Како вие? Јас мислам дека сте гласал некој за избор на професор. Сите овој гласав.
Сте се спротиставили некојаш? Чем се спротиставил. И дори една имав дискусија многу чудна, не? Како е можно вие да имате 250 бода пристав до ова? Ја ќе гласам, можете вие за академија, за академик, како тоа да? Или ова една сега, баш гледаме на рецензија, нема колку 300 бодови од ова да. Оќе погледате, нема ниједен сериозен труд. Ја така го гледам од надвор, не? Што ја собирам, не? Како може да биде професор без учебник? Е, молам. Редовен професор за предмет. Да дозволи студенти да му полагат од скрипта. Или нешто присобрано, дори имаш еден учебник, не, тоа е не знам, чудесија. Не. Учебник од 80-та година, верувате, за материја која се менува, она, барем за 5 години се менува содржините. Препорачан за студенти. Отворете во прирачникот, пишува тоа. Учебник, не знам, тоа веќе, ајде да не спомнувам, че се почнат да се препознаваат. Не. Учебник од 80-та година, препорачан за учебни студенти. Мислите. Имаме реклами во студиото е професорот Илија Ацески, зборуваме за образованието, коруптивниот аспект на системот, платите, сето тоа што го чини образовниот процес и студентите. Имавме и представник на студентите, беше вклучен да зборува за нивните ставови. Реклами, па се враќаме. Стадион. Македонски медиа сервис mms.mk. Стадион. Вашата вистина на радио канал 77. Стадион. Може ли да има квалитетно високо образование ако во 4 студиски години се учат над 60 предмети и притоа нема приоритетни? Сметам дека мора да има приоритетни суштински избрани неколку предмети за кои вреди да се изучуваат сите 4 години за да се усовршат. Најквалитетно образование е во знаечиските дукери. Таму мајстор што се обучува од неколку години за чевлар, например, нема шанси да не знае основни работи, како штикла, топок, јазик и слично, за разлика од студент кој завршил факултет, да речеме економски, а не знае ни основни работи, како инфлација, дефлација, ребаланс, есконтна, дисконтна стапка. Кај сте бе, луѓе, едва и стигнав, работам во една фашистичка фирма, 24 часа робсум, ама не сум црнец. Груевски, ако полагал тестови, немало да заврши ни средно. Столе, ти си дел од корупцијата, не се прави наивен. Кога мислиш да си го исполниш ветувањето, да го викнеш Борче Трајковски да кажи за криминалот на СДСМ? Столе, ај не глуми праведен човек, не го лажи народот, бири човек. Ацески кажува она што никој досега отворено не го кажал и заслужува почесто да гостува во емисијата. Е, сега јас имам една забелешка. Професоре, кажувате диагноза. Цело време. Има решение. Тоа го знаеме. Сам за корупцијата, е, јас лично, која сум студирал, мене никој не им барал пари. Се сновивме, одевме на консултации, читавме, учевме, нешто зборувавме повеќе, ама завршивме. Не бевме толку лоши студенти, а и факултетот не ми беше толку тежок, новинарство. Со должна почит гледам на сите тие професори кај кои што сум полагал или полагавме со нашите колеги. Сите овие работи како перцепција ги знаеме. Има и одреден дефетизам, ја го кажа тој студентот. Не веруваат дека нешто ќе променат. Не е дека се плашат, туку не веруваат. Залудно е тоа. И да пријават, што ќе направат со тоа? Системот ќе го прикрие. Кажете, решение? Има. Во Албанија пред известно време се укинати негде меко 25 универзитети. Со декрет. Се дорам за кого ше познато, не да ми понатаму. Во Косово постојат само мал број на универзитети каде што дипломираните можат да работат во државна служба, пази. Тоа се, тоа се сурови методи. Тоа не е дискриминација. Не, тоа, не, вие студирајте таму, али знаете дека квалитетот е, волам, а кој факултет му падне квалитетот, ќе му земиме лиценцата. Пазете, чекайте. Постои едно решение кое може би, како би рекол, то бара едно, по моја една процена, едно 6-7, па ајде 5-6 месеци, ајде повеќе не. Една агенција од надвор која ќе го евалуира УКИМ,
реално пазате. И ќе каже дека во Уким постоја 20 и колку 30 таму единици, водни во рамките на тие единици постојат уште по десетина, негде околу доаѓа околу 200, да речем, овај единки кои што овај образуваат или помалку повеќе, не е тоа битно, дека во рамките на овие да се реално евалуира квалитетот на студијата. Оние кои се доведени до ситуација дека не можат, едноставно се укинуваат. Е, сега ти ќе речеш кој тоа ќе го направи. Тука е проблемот. Во време кога има избори, популизам и не знам што, тоа само што ќе го спомнати, тоа е погубно за тие што треба да го направат, но мора се направи нешто. Тука гледам едно од тие решенија. Внатрешните капацитети би рекол нешто да се работи во Уким, особено во некои единици, не на секаде, не имате на Уким многу добри, да речам, и факултети, и групи, не. Али еден дел се, еден добар дел се, како што имам информации, пропаднати, мислам, уруинирани. Тука лежи едно од тие решенија, дека таква една агенција мора тоа да го покаже, реално да го процени, би рекол, да ја процени вредноста и да го... Тоа се прави со релативно со мали пари, да речем, али тие реално ќе го проценат квалитетот. Второ, како може да вие да образувате кадри, еве се зборувам за некои групи, не ги спомнувам, каде што 90%, внимавајте, од дипломираните не работа за тоа што се образовали. А вие исто понатаму запишувате студенти. Дали тоа студентите, оние кои запишуваат, не го знаат? Или постои некоја друга, некој сака, например, да студира некоја област и тоа не може да го никој ограничи, не? Ете, да потреби дел од времето. Но тука мислам дека лежи еден од, како би рекол, тие главни проблеми, некако да се реши тоа. Инако мислам дека во рамките на Уким, ево тоа што слушам не овај бившиот ректор и сегашниот, не знам, не сум баш слушал што мисли, не? Да не зборувам за тие проректори кои се долго време, зборувам за тие врвни менеджмент. Потоа мора се промени менеджментот на факултетите. Деканот не е само, како би рекол, менеджер кој менеджира ова проекти во смисла на ајде нешто да поправиме, тече кровот, ајде измениме нешто во таа смисла. Тоа не е менеджирање. Тоа не е работа на деканот. Внимавајте. Тоа е работа на некоја стручна екипа која што тоа се занимава. А деканот, ова што му е главно, да не се занимава со тој. Тој не го занима тоа. Не сега да влага во тие релации. Не. Најчесто тие избори се правени на таков начин за декани и проректори. Во тој период, особено, се поминат тие клики, би рекол, или групи, тој не сега со никога се замери во таа смисла и си раководи, и си владе. Ева се имаше на економски факултет еден избор на декан, тоа да се чудите. Што се случува, не? И да нашиот факултет истиот проблем, не? Солјацки, го имаме на линија професорот Бранимир Јовановик. Да, еден проект, кој што беше дел од тој проект тече. Мислам дека се прават анализи, истражувања и за платите, и за партиципација, па и за корупција. Беше промовиран дел кој што се однесуваше на транспарентноста на буџетирањето, на финансирањето на високото образование и буџетот. Колкав е буџетот? Доволно ли се парите, како се трошат? Професоре, тоа е ваша специјалност. Што покажа тоа истражување? Нема доволно пари во образованието. Имам и една реакција на ребалансот, например, сте ја прочитали, ама јас за слушателите ќе ја прочитам, повеќе невладени организации кои се бават со образование, реагираат и велат за квалитетно образование треба да се инвестира наместо да се кратат средства. Ова е реакција на ребалансот на буџетот 2019 година. Повелете. Да, окей. Значи, истражувањето покажа неколку работи. Првата работа е дека средствата што се вложуваат во образование во нашата држава се едни од пониските во Европа, односно конкретно ако зборуваме како процент од БДП, во Македонија се вложуваат 3% од БДП во образование, што од само 3 или 4 држави во Европа имаат пониско ниво на вложување на средства. Околу 30 и нешто држави имаат повеќе. И освен што износот на средства што се вложуваат по образование е низок, средствата се намалуваат по последните десетина години. Прашањето е на што се должат ваквите работи и има две главни причини. Првата причина е што државните буџети постојано се намалуваат. Така, например, спротивно на она што се смета во јавноста и што често пати се зборува во медиумите,
А буџетот на нашата држава е еден од помалите во Европа. Тој изнесува само околу 30% од БДП, додека развиените држави имаат буџети од околу 50% од БДП. А и не само што е буџетот мал, туку тој постојано се намалува. Например, во последните 90 години е намален од 35% на 30%. А како опфат е намален, инаку како бројка имаме впечаток дека се зголемува од 2 милиарди на 3,6. Ама тоа е грешката, тоа е лаичко гледање, тоа е нестручно гледање. Никогаш не можете да гледате буџетот во апсолутен износ, односно во номинален износ, како денег. Тој секогаш треба да се гледа како процент од БДП. Зошто? Да. Затоа што цените растат, затоа што вие морате постојано да вложувате еднаков или зголемен дел од оно што го произведувате во државата во образование, не смеете да застануваат. И тоа е, вие самите кажете, ја илустрирате најлошата, најголемата грешка што тука се прави од јавноста и од новинарите. Така што првата причина зашто вложуваме малку во образование и зашто буџетите се намалуваат е тоа што ние како држава имаме мали буџети и тие буџети постојано се намалуваат. И така што првата препорака од таа наша студија е дека мора да се прекине овој тренд, односно мора државата да почне да прави поголеми буџети и соодветно на тоа средствата што ќе се вложуваат во образование и да се зголемуваат. Втората причина пак се однесува на самото трошење на средствата и тука има уште една, да кажем, прилично интересна појава, а тоа е дека ако видите колку се реализира доделените буџети од страна, буџетот што Министерството за финансии, да кажеме, го подготва заедно со МОН, со Министерството за образование и наука на почетокот на годината, колку од тоа се реализира на крајот на годината, во последните две години реализацијата е само 90%, односно 10% од средствата што се доделуваат не се трошат. Тоа не се воопшто мали пари, конкретно со бројки, се доделуваат во последните две години околу 400 милиони евра за образование, остануваат непотрошени 40 милиони евра. Со 40 милиони евра можете да направите многу работи, можете да направите не знам колку студентски домови, сите школи скоро да ги обновите во државата, многу работи може да се направи со тие пари. А иронијата е што не се трошат тие пари. Значи, од една страна имаме недоволно средства за образование, а од друга страна буџетите што се доделува не се реализира. И сега да се отстрана на второто прашање што го поставите, реакциите за ребалансот. Значи, проблемот со ребалансот не е во тоа што се кратат средствата, туку проблемот е што не се трошат средствата. Значи, кога се подготвува ребаланс, се кратат оние средства кои што нема да се потрошат. И сега, ако имате ве ситуација кога Министерството за образование и наука не го троши буџетот кој што му е благоден, нормално е, а дека при ребалансот тие средства ќе се намалат. Инаку вие можете да не ги намалите, но тие се само како бројка таму, а никош нема да се реализира. Добро, конкретно прашање, зошто не ги трошат? Не знаат, не им треба. Да, зашто тоа е вистинското прашање. И има повеќе причини, сега не давам конкретен одговор на тоа, но туку ќе понудам неколку објаснувања. Кога ќе завршиме студијата, ќе дадеме и наше видување за целата работа и ќе дадеме препораки. Во моментот само ќе изнесам неколку можни објаснувања. Првото објаснување е дека немаат капацитет самите институции за да ги реализираат буџетите. По смисла, неквалитетни кадри, не знам, а не соодветни директори, не соодветни министри, самата јавна. Да, повели. Режија, имаме некој проблем. Не се слушаме со... Има некој прекин. Професоре, ние полека да завршуваме. Јас можам уште неколку твитови да прочитам. Ама еве, на крај, доста зборувавме за образование, вие сте социолог, порано бевте многу актуелен, некоја појава ќе се случи, некој настан и веднаш АЦЕСКИ. Како ги коментирате од социолошки аспект овие работи што не се случуваат, пошто најки, рекет, СЈО, надежта од СЈО, која што сега падна, СЈО од шампион, сега стана главен гавол. Има некој барем ја. Народот е збунет. Во што? Или намерно тоа се истура такви работи за да полесно го... Постои таква една, такво едно објаснување. Да. Елитите во Македонија се однесуваат на еден кликашки
manir, tako da go narečam, što je to, bi rekao, ne možem da poverujem da kada u toj stepen sme dojdeni da vi ako vodat neko bez snumanja voda ta nasoka, ne. Oni što se navrvat bile, se pa će bidati tako natako, oni počnuva da ko žive od svojot. Ali mora, padete, mora da se, kako bi rekao, da se spušti, da se spušti tuga da se, ovaj, da dobijam jedna predstava deka postoji jedan, bi rekao, elementaren kriterijum za demokratiju. Elementaren, go spomnuvam, to je počnuva od onaj moment koga, evo, se ušte diskutiramo oko toj model na izborni jedinici koji da se primeni, pazite. Da. Ovi eliti ne se otkažuvat baš tako lesno od toga što ga dobiva posljednje 30 godine. Na toj model. Tuka leži jedna od tije da jednostavno na izbori poće vlezat ljudje koji što ne se baš tako zarobeni, bi rekao, ta partijska matrica i deka mora da služat na partija da dokreja. Da. To mora služat na neko interesi za... I tuka ima jedno drugo objasnuvanje. Ja to barem imam možda da go gledam, da go posmatram, odnosno da go analiziram po nešto, ovo to je proces na, ko započne, to je proces na privatizacija. Na Makedonija završava nekde 98. godina, pa padja ta vlada na SDSM togaš, dođe na druga vlada na Ljupčo, pa ti je nešto prava, pa dođe povtorno SDSM da 2008. godina rečat od, ova, da reći me vaka, go objasnujem to od Vamaro, pa nije, nema što da privatizirame poveće, pazite. Što ostanuva? Budžetot. I prave da će pravite, ne? I trgnuva kao što trgnuva. Ovi od 12-13 godini živejeme vo ta predstava deka nekoj kradel, nekoj došlo pak će krade i tako žive narod u toj pojmi. Evo, povtorno, to je razočarovanje. Profesor Jovanović. Profesor, imamo ušte 2-3 minuti, završite, mislite i nešto kažete za percepcijeta za korupcije. Ok, znači da se nadovrzam na to, na ono što počeo da odvršam, to što počeo da kažem. Znači, zašto ne se realizirat budžetite? Првата причина е недостаток на капацитет на образовните институции, односно нестручни министри, директори и сама лоша состојба во јавната администрација. Втората причина е што самиот процес на подготвување е лош, односно не инклузивен, односно не е партиципативен, не ги вклучува образовните институции. Например, кога МОН го подготвува буџетот, својот буџет, тој се договара со Министерството за финансии, меѓутоа МОН не се договара со институции, со образовните институции. МОН нема состаноци со универзитетите, со факултетите, за да знае што им треба на нив, за да подготват буџет според нивните потреби, туку МОН тоа го прави сам. Например, Министерството за финансии, ако го подготва државниот буџет, се состанува со сите министерства и со сите најважни, да кажеме, буџетски корисници во државата, а МОН тоа не го прави со своите универзитети, ако има многу помалцен, например, институции по него одговорува Министерството за финансии. Така што лошиот начин на подготовка и лошиот начин, да кажеме, на работење од страна на МОН води кон тоа да се прават буџети што не се соодветни и не им одговараат на образовните институции. А така што кога вие ќе ставите во буџетот нешто што не им треба на факултетите, на универзитетите, нормално дека тие нема ни да го потрошат. И третата причина е што можно е да нема политичка волја на највисоко ниво за реформи, вистински реформи во образованието од икс причини. Например, фокус на надворешна политика на некои други прашања, поради што не се посвето внимание на домашните проблеми, вклучувајќи го и образованието, а поради тоа што целиот систем на владење е се уште централизиран, наследство се разбира од претходниот режим, не можете, образовните институции сами не може да спроведат проекти. На што мислам конкретно? Ако имате, проект за реновирање на студентски дом или градење на, нов студентски дом, за да почне тој проект да се реализира, моментално ситуацијата е таква што скоро се мора да помине во влада, на највисоко ниво, мора да добиете пасије од највисоко ниво во влада, за да почнете да го реализирате тоа. Бидејќи, луѓето што се во влада се премногу оптеретени со некои други прашања, ова го стават на страна и немате едноставно проектите стојат во место. Кога би имало по-децентрализиран систем, кога образовните институции сами би можели некои такви работи да прават, тогаш не би имало такви застои, односно ако вие знаете дека можете словно да градите, да реновирате студентски дом и слично, нема да чекате да добијате одобрение, туку сами тоа ќе го правите. И многу полесно повеќе ќе се реализира буџетот. Така што ова се некои три можни објаснувања, сега не сакам да давам своје видување за што доминира од ова.
тоа ќе го оставам за на крај на студијата, но сега сам ги презентирам како можни објаснувања. А, само за крај една реченица, две, ќе се движи истражувањето на независниот академски синдикат, така, нели? Така, да. Се вика институцијата која што го движи овај проект, го спроведува. Корупцијата, е, вие сте професор. Во индекс, некој евро сте видели ли некојаш? Како сте извино? Во индекс, некој евро сте видели ли некојаш некој да ви стави? Не, не сум видел, но, например, јас сум имал ситуација кога студенти поминуваат, се обидуваат да поминат со, не знам, плагијати. Мојот начин на работа е така што им дам домашно на студентите и на крај дам финален есеј да напишат на одредена тема. Имало ситуација кога некој студент, сметајќи дека лесно ќе поминете, јас не ги читам тие работи и слично, ќе ми даде есеј кој што не е него, него напишал тоа. И ја ги ставам сите тие работи што ги добивам на софтвер за проверка на плагијат. Софтверот ти покажа дека е тоа плагијат, јас си видел со студент, му кажав не можеш да поминеш. И после студентот не разговарате нормално што разговаравме и студентот едноставно после се откажа од студиите. Но не можам да кажам дека ми биле понудени пари, не можам тоа да го кажам. И не сум правил истражување на темата за корупција во образованието. Во принцип не сум човек што сака да зборува на памет, но се дава паушални оценки, така што не би имал што да кажам поглед на тоа прашање. Се разбира дека има корупција во образованието, исто како што има насекаде во нашето општество. Не можам да кажам некои поголеми, нем некои по-детални информации во врска со тоа. Благодарам, Бранимир Јовановиќ, професор, беше гостин во стадион телефонски. Професоре Ацески, толку за денеска, за крај, што имате да дадете? Ке престанете, ке продолжите? Јас говорам за корумпиран систем или култура на корупција. Па ви рече еден слушател, не ни го рушите комодитетот, убаво ни е вака. Значи, треба во главата од мали да деца продолжува, да сега продолжува. Зошто не мачите да работиме, која можеме да... Да не работиме. Ева, наредниот чекор е, размислуваме со таа екипа, која е мала екипа која работиме, да формираме една академија за борба против корупција, онлайн студија. И тука да запишеме на поголема група студенти, тоа се тоа оди онлайн, ево, сајбер простор, за да почнат една посега по-детална, би рекол, по-конкретизирана расправа што е тоа корупција, за да може да се изврши притисок врз институциите, оние кои што носат одлуки, дека тоа да се направи нешто. Не. И ето, тоа е, да речем, ќе дипломира некој се условно да академија, ако пушти стотина лайкови, ако пушти коментари, ако изнесе некој случај, дека повеќе не можеме вака да крахот на образованието е крахот на една нација. Значи, продолжувате понатаму. Благодарам, професор Илија Ацески, беше наш гостин, имаме можност и професор Дранимир Јовановиќ да го слушнеме. Да го слушнеме Боријан Ефтимов од студентската организација на Правниот факултет, а имаме можност да слушнеме еден така интересен диалог помеѓу професорот Ацески и поранешниот ректор, професор на ветерина, биохемичар Велимир Стојковски. Пријатно и до слушање. Стадион.